Владините мерки за самовработување со цел намалување на бројот на невработените во државата даваат резултати. Најмногу резултати дава мерката преку која се основаат нови мали претпријатија со самовработување преку грант, велат експертите. Најчесто средствата што ги земаат за самовработување ги искористуваат за отворање на сопствени бизниси од областа на услужните дејности, од областа на производство на храна, на сендвичари. Исто така и имаме самовработувањето со кредитирање, најчесто аплицираат од земјоделските дејности, значи отварање бизниси во земјоделието, но тоа е со кредитирањето, додека со грантовите или неповратните средства се исклучени земјоделците, значи оваа мерка е пред се наменета за услужни дејности, за производство. Од мерка за самовработување до успешна бизнис идеја. Станува збор за салон кој е отворен и успешно работи веќе половина година со помош на една од мерките за самовработување и нуди комбинација од медицински и козметички услуги. Значи, со мерката самовработување го отворив Физиолек, салон за масажи и за физикална терапија. Значи, како дипломиран физиотерапевт, од секогаш сакав да имам свој салон и оваа мерка од владата ми беше мотив за да ја реализирам мојата идеја. Секако, од идеја до реализација потребно е доста време, но за Канал Плус, сопственичката на салонот вели, среќата ги следи храбрите.